Председателот на Европската иницијатива за стабилност Гералд Кнаус во изјава за магазинот Клик Плюс на ТВ21 вели дека за решавање на прашањето со Бугарија треба да се прифати дека идентитетските и историските прашања не може да бидат клучни во пристапните преговори, но вели тие и натаму ќе останат како прашања кои треба да се решат. Well, I think it's more important that this issue is clear and resolved before you start accession. Then starting accession this in November and December, and then having this issue come back next year. It is more important to clearly state that historical issues, identity issues, cannot be part of accession. Во напорите на Германија како земја преседаваш со Европската Унија да посредува во решавањето на проблемите израњето од бугарска страна, е и денешниот разговор на премиерот Зоран Заев со германската канцеларка Ангела Меркел. Според портпаролот Душко Арсовски, не се очекува отстапување од барањата на Бугарија во однос на македонскиот јазик и идентитет, но разговорите, вели, ќе продолжат. Во однос на македонскиот јазик беше едно од прашањата. Тоа е веќе јасно дека македонскиот јазик и идентитетот се факти потврдени од Обединетите нации и владата смета дека за ова не треба да има дилема. Шефот на опозицијската ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски во вчерашното видеообраќање повика дека не смее да има преговарање за идентитетските прашања, а воедно повторно рече дека Македонија не смее да потпише анекс на договорот. Ке побарам обединување околу ова прашања бидејќи со идентитетските прашања, со нашата историја, со историските факти, со нашите корени, како народ, како држава, која што го бараше своето место под сонцето овдека во срцето на Балканот, во Европа. За корените на македонскиот јазик нема преговарање. Во вчерашната изјава на бугарската шефица на дипломатијата Екатерина Захариева, јасно се наведува дека Бугарија не е подготвена да ѝ даде зелено светло на Македонија за почеток на преговорите.